Иако ние имаме кратка меморија, ова е најдолгата меморија во Македонија. А тие што си тргнаа, само да знаете, седи море, еј, седете бе, луѓе. А уште ќе трае. Чекај малце, кој има мало дете дома, ја или вие? Ова е моја прва Златна бубамара како татко. О, сега ми е веќе трето млеко навечер, после 8. Само да знаете. Да, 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 да. Следната награда која што требаше да најавам, требаше јас да играм во таа претстава, но не играв затоа што станав татко и земав болување. Иако не сум родилка, знаеш, и како стојам од стендап, знаете, нозете, вените ми се попуштени од овој стендап, али цело време вака вртам лево-десно. Тоа не е од левата партија, од десната партија, не. Тоа е од оваа, знаеш. И како сум тазе татко, малце сум издеформиран, знаеш, све мрдам нешто. Да, еве у маркет бев пред некој ден и количката со киселите води вака ја мрдам. И вака па, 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 као шампањско ја направив. Да, малце е тешко. И не можам нормално да разговарам со луѓе. Зашто као тазе татко, дојде другар ми, ми вика, не сме се виделе 2-3 години, од странство дојде. „Кај си бе, брат?“ И му викам: „Бе, кај си ти?“ Не стапе. Он ми вика: „Гледај, брат, сега дојдов и сега ќе идем у кафана.“ „А кој ќе иде у кафана?“ „А вика, ќе идем у кафана.“ „А кој ќе иде у кафана?“ „Гледај, вика, што кондури сум купил.“ „А кој ти ги купи кондурите?“ Знаеш, човек се деформира. „А? Кондурите, кој ти ги купи?“ Се деформирал, што да правиш? Цел ден си ова. „А чо? А чо, ајде?“ Детето од човек прави дебил. Најпаметниот човек и најпринципиелниот и најсериозен може да каже: „Абе, тоа ти е, мен ти е.“ Еве, запишете. „Абе, дајде.“ Значи, не, запишете. „Ама дајде.“ Што значи „ама дајде“? Значи, тоа е за смирување. „А чо?“ „А чо?“ Значи, не е ни о, ни а. Тоа ти е за еуфорија да има кај детето. „А чо?“ „А чо?“ И многу ми е криво што не сум во тој проект, а тоа е во мојот втор дом, а тоа е Македонскиот народен театар.